Дојде студеното време, а по традиција со него и темата за загадениот воздух. А воопшто не беа изненадување неодамнешните медиумски наслови, дека воздухот не е лош само надвор, туку и во затворени простории. Тоа го покажа истражувањето за квалитетот на воздухот во јавните училишта и градинки во Гостивар, Струга, Куманово, Струмица и Кавадарци, кој го направи Универзитетот Гоце Делчев со поддршка од UNDP и Кралството Шведска. Во основното училиште браќа Миладиновци во Куманово веќе се подготвуваат да ги подобрат санитарните услови како чекор кон намалување на загадувањето во објектот. Кај првачињата и второ оделение, според препораките, голем број на внесување на PM частичките во внатрешноста на учениците беа детектирани облеката и обувките што ги носат учениците. Останува како наша задолжителна работа да ги направиме просторните услови во ходниците на училиштето, за да можат дечињата да си ги остават своите јакнички надвор, да не ги внесуваат во внатрешниот простор, и обувките. Кумановското браќа Миладиновци е едно од 5 основни училишта во 5 различни општини, каде истражувачите го мереле квалитетот на воздухот во училниците. Со специјални апарати, воздухот бил следен цела година по неколку параметри. Речиси се било во рамки на дозволеното, освен повременото повисоко ниво на полен и постојаните недозволено високи концентрации на PM честичките. Просечната концентрација на овие ситни честички кои предизвикуваат болести и воспаленија на дишните патишта во текот на една смена во основното училиште браќа Миладиновци изнесувала 82,7 микрограми на метар кубен во летниот период и 66,6 микрограми на метар кубен во зимскиот период. Максимално прифатливата вредност, според Светската здравствена организација, изнесува 25 микрограми на метар кубен, што значи дека основците во ова училиште дишат и до 3 пати позагаден воздух од дозволеното. Во ниту едно од останатите 4 училишта не се дишал воздух со квалитет под границата препорачана од Светската здравствена организација. Резултатот покажува и дека воздухот во училница бил загаден независно од годишното време, па дури и дека бил позагаден во топлите месеци. За да се намалат овие бројки, ќе треба многу повеќе од мерките, како носење различни обувки за внатре и за надвор од училиште. Самостојни системи за филтрирање на воздух немаме. Останува ова да побараме помош прво од локалната власт, од локалната средина, а потоа и да аплицираме во институции, дали се тоа УНИЦЕФ, дали тоа ќе биде UNDP, дали ќе биде било која невладина или владина организација, Министерството за образование, каде што ќе побараме вакви, самостојни системи за филтрација на воздухот. А системите за филтрација се скапи. Од општина Куманово велат дека не можат да си ги дозволат од блок дотациите што им ги дава Министерството за образование. Не станува збор само за 2 објекти во кои се вршени мерењата, вели Александар Јовановиќ од секторот за образование, туку за вкупно 49. На територија на општина Куманово гравитира 21 општинско училиште, на кој основач е Советот на општина Куманово, и дополнително едно училиште кој е регионален центар, или тоа е државно училиште Киро Бурнас. За да сите тие бидат покриени, треба огромни средства да бидат вложени за да се вградат прочистувачи на воздух или да се стават оние како вентилатор или како стручно се нарекуваат. Тоа се огромни средства кои општина Куманово во овој момент ги нема. Освен во 5 училишта, цела година се следел квалитетот на воздухот и во 5 градинки. Резултатите се речиси идентични, со тоа што во градинките е многу појасно како влијае активноста на децата. Во градинките има ниско ниво на PM честички до 6 часот и 15 минути. Во лето, тогаш се јавува првиот раст на вредностите, што кореспондира со доаѓањето на работа на дел од персоналот. Околу 7 часот и 15 минути се случува вториот раст на концентрација на PM честички во летна сезона и првиот бран во зимска сезона, што кореспондира со доаѓањето на децата. Помеѓу 9 часот и 30 минути и 10 часот, вредностите за лето и за зима се израмнуваат на околу 100 микрограми на метар кубен PM честички, што е за 4 пати над препораките на Светската здравствена организација.
Нешто пониски концентрации се измерени во Гостивар во градинката Цветови. Директорката Даниела Бошковска вели дека може да се пофалат со солиден буџет од самофинансирање, кој им помага да спроведат повеќе мерки. Континуирано вложуваме во подобрите услови во градинките, а една од тие нормално се прочистувачите за воздух, кои што генерално сукцесивно ги набавуваме во градинката. Во делот на хигиената е максимално запазена, водиме сметка на средствата кои што се користат, начинот на проветрување на занималните, средствата кои што ги имаат и опремата кои што ги имаме внатре во занималните. Освен прочистувачите кои што можам да ги набавам, значи се трудиме да ги нема и тие завеси тешки кои што беа во изминатиот период, тие старите писони, стари паркети, затоа што се релативно стари објекти кои што генерално ги обновуваме постојано. Иако располагаат со 8 прочистувачи на воздух, сепак резултатите се уште не се задоволителни. Затоа, вели Бошковска, потребно е локалните власти да помогнат за инсталирање вентилација. Но дали е тоа можно? Според раководителот на секторот за животна средина во Гостивар, Зуди Джелили, дали е потребна вентилација треба допрва да се види. Во моментов, напорите се за решавање на квалитетот на надворешниот воздух. Ќе настоиме како општина сите школи во иднина да се обидеме да го тргнеме нафтата или мазутот кој се уште во употреба, мазутот во други институции. Меѓутоа, сите административни објекти во општина Гостивар користат реагенс нафта за грејење, така да ние ќе се обидеме новите системи да ги имплементираме, односно инвертер системите кои се и по чисти за животната средина, за почист воздух и не се, мислам, споредбите што ги прават сега и институциите и граѓаните, финансиски не е поскапо него тие реагенси кои се штетни за здравјето на луѓето. Джелили тврди дека 7 километри велосипедски патеки, пошумувањето на запуштени простори и засадувањето на се повеќе дрва низ градот и во училиштата се доказ дека општината работи на решенија. Животна средина пред 4-5 години во општина Гостивар имаше малку застој. Од тогаш до сега сме трета општина рангирана во државата што имаме сектор за животна средина и сме преземале низа мерки и активности за да бидеме на потребното ниво за заштита на животната средина. Например, првата програма предвидуваше финансиски средства за одредени активности до 2 милиона денари, а сега имаме програма која ги надминува 10 милиона денари. За загадениот воздух во училиштата и градинките се разговараше и во Скопје, кога беа презентирани резултатите. Таму можеше да се слушне дека Гостивар не е единствената општина која во моментов се обидува да направи нешто за амбиенталниот воздух, со надеж дека ќе се подобри и внатрешниот. Советничката за животна средина од Куманово, Александра Ѓоргиевска Протич, кажа дека тие вршат аеросолизација во градот, субвенционираат приклучок на газ за домакинствата, а функционира и бесплатен јавен превоз. Општина Куманово влезе во овој проект затоа што прв пат ние добивме шанса како општина да дојдеме до научни сознанија. Значи, кои ќе бидат понатака основа за да излеземе пред донаторска заедница и етапно да го решаваме овој горлив проблем. Се надевам дека ќе бидат превземени мерки, стратегии и на централно ниво за да се реши коренот на овој проблем. На презентацијата на резултатите, лидерот на истражувањето, професорот Дејан Мираковски, рече дека е убеден и ако сериозно се пристапи кон проблемот, решенија има. Тоа се инсталација на вентилацијски системи или прочистувачи на воздух, користење на различни обувки, па и облека надвор и внатре, за да не се внесува прашина, исфрлање на класичните табли со креда и редовно чистење и мокро пребришување.
И се на се, јас сум сигурен дека со примена на овие мерки во комбинација со редовна контрола на состојбите, односно анализа на состојбата на квалитетот на воздухот, дека може да се постигне здрава и комфортна средина и со тоа да обезбедиме и ефикасна и квалитетна реализација на образовниот процес во целина. Квалитетен воздух е од суштинско значење не само за здравието, туку и за способноста за концентрирање и учење, односно за нормална реализација на воспитно-образовниот процес.